Со помош на владата успеавме да се најде инвеститори за кланицата во Крива Паланка. Значи, кланицата се рестартира, веќе се работи на тоа и мислам дека до крајот на мај месец ќе почне кланичниот дел да работи. Јас пред неколку дена отидов доле, гледам дека е пуштена струја, вода, тие се работи на расчистување на теренот. Странска фирма, наш човек, наша инвестиција? Тоа е пакистанска фирма, странска. Пакистанска? Да. И Чудно. Тие дојдоа, покрај оној дел, како што реков, кланичниот дел со ладилникот, тие планираат да направат и погон за преработка на овошје и погон за преработка на зеленчук. Ние побара... За извоз е тоа? Да, побара да им цртам уште две маркици за тие два погона и тука се планира да се вработат околу 80 до 100 луѓе.